Сеќавате го новиот ден, оди тоа е основата за надежта, за нашето постоење. Воспевајте љубовта Божја, оди таа е надеж за сите наши стравови за иднината. Слушајте ја песната, оди таа е храна за душата што се надева. Во името на надежта, љубовта и денес сме со вас и со убавата песна во новото издание на Зора Зори. Песна, испејана од едно пливо грло, за прв пат ја пееме во Зора Зори.
е Шар планина, навали се Шар планина, многу позната песна. Прво да ти кажам добре дојде. Добре, Елена Спасовска, не треба посебно да те представувам, бидејќи веќе ти си во ние генерации на пејачи кои се докажани на македонската естрада. Како си, Мирена? Одлично, навистина прекрасно. Еве, како што кажа, една прекрасна преубава песна кој што навистина се мислев која песна да ја отпеам за почеток и сметав дека не е пеена, нели, досега во твојата емисија, така. Па малку е на крајот онака себична дека жената жали, нели, добро, ден допладне, сега... но тоа е само во песните, инаку тоа не е во реалноста, реалност, така. Реалноста е сосема нешто друго. Но факт е, непобитен факт е дека мајката жали. Но, така, мајка, како викаат, мајко една сина. Никој не вика жими татко, сите викаат жими мајка. Баш така. Јас си стално постојано повторувам, нели, дека во песните е опејана, нели, онаа цела наша историја и ретка е песна каде што нашата Шар планина, која се гордееме, нели, со неа, е токму оваа песна која е ширум позната, многу е знаат и надвор од Македонија. Меѓутоа, ете да кажеме, ти си на естрадата веќе многу години. 20-тина. Да, негде, да, што знам јас. 20-тина, професионално. Так, многу фестивали, многу снимени песни, многу снимени, точно. Така. И не само од она страна да кажеме со ново компонираната музика, меѓутоа во последно време се присутна и со ние стари македонски песни, те пратам. Да, стари македонски песни, значи преработени, тоа е посебно морам да кажам проектот со мојот колега Цане Петров, така, кој што излезе веќе можам да кажам слободно пред 8-9 месеци. Доста време го рекламиравме, има навистина преубави и преработки кои што Цане онака се потруди баш да Току, да звучат така, како нашиот што познат треба. Цане Биоритм, што си го викаме, да. Он си е доста исто од многу време на естрадата, имам среќа, јас со него имам многу работено, како викат, дезгарено, мада тој збор јас него сакам многу, ама се деси, широко си е познат. Да. Инаку кажавме, CD-то е прекрасно, ете да знаат нашите гледачи кои не пратат на Зора Зори, оние кои се добри точно конзументи, так, но бават македонска музика, ќе си го набават. Точно, тоа излезе во продажба во Мистер Компани, кој сака да си го има во својата колекција. Така ќе го најде. Сега сакам да испееме уште една убава песна македонска од твојот репертуар, пошто гледам оркестарот е нестрплив таму, ти убаво ги знаеш твоите стари колеги кои одам на соработувате. Ајде, тоа што може.
ti smelam šito to. Štom taka veliš, taka neka bide, ke ti smelam šito to. Sveto, za mene si se što imam ja, zašto ne si kraj mene, se razbolev majko za tebe, zašto ne si kraj mene. Меѓутоа, долго време на естрадата? Тоа веќе 15 години, може се каже. 15 години, да. Меѓутоа, не многу експонирано име? Па на времето малко фестивали пеев. Ајде си кажеме, добре дојде, почитувани мој, на мој и ваше задоволство, Игор. Василков. Василков, не доаѓа од Куманово. Добро ми дојде во Зора Зори. Добро ме најдов. Игорче, еве, кога ми го спомнаа твоето име, колегите ми кажа дека, има еден... Релативно, сега млад човек си ти, сега сите сме ние млади, нели, не најмови години, да. Постојано не критикува зашто викам релативно, па млади сме, нели? Да, така се осеќам. Млади сме, млади сме, оние тен дечиња што ги носам тука по 16-17 години, кои навистина доправо почнуваат со тоа, ама ти еве 15 години си на естрадата. Имаш пеено на фестивали, спомна? На фестивали пеев 97-ма, дебитан беше на нашиот Кумановски фестивал Тумба Фес, така? Познат. Тумба Фест 97. Па сега за жал не знам од кој причини. Добро, не е важно. Значи 97-ма како дебитант и освоив трета награда од публика и дебитанска воедно, после 90-ти истата година 97-ма песна на летото во Охрид, убава една балада испев, се уште те љубам. 98-ма, 99-ти исто Тумба Фест. Значи сакаме да кажеме дека пак константно си остануваш, си со фестивалите, си работиш. Фестивалите пред две години, 2008 на Гоце фестивал. Еве, нашите гледачи има прилика се уверат дека наистина си прекрасен глас
и ова што го правиш со песната. Па да, се професионална работа, веќе активно 15 години. И навистина ми е мило што ете, можеме да презентираме во Зора. Па да, на право место во право емисија. Е, така, кумановци сигурно се гордеат за ваквите уметници што ги викам ја, музичари, пејачи кои ете ги има, а Куманово, Бога ми, има доста пејачи. И музичари, и квалитетни. Да знаеш. Добро, јас постојано го викам дека Македонија сме толку мали, а толку сме богати. Посебно во музиката, во уметноста, воопшто имаме многу таленти и многу можеме да го правиме. Баш и твојата емисија дава простор за млади перспективни музичари, пејачи. Токму така, затоа постои Зора Зори, именно за тоа сакаме да испееме една песна која далечните 90-тите таму години, која беше прва, втора, не сеќам точно. Свирав јас на Валандо, да, Милан Баба, Бабич, сега покоен, ја испеа. Таа песна многу ја сакам. Една песна, јас да запеам. Да запеам. Песна јас да запеам, тешко ми е да заборавам. Дајте чаша руйно вино, свирите тивко виолино. Една песна јас да запеам. Дајте чаша руйно вино, свирите тивко виолино, една песна јас да запеам. Еј, мила, врати се. Младост моја си, сеќе сторам да те вратам, само прости ми. Само тебе јас те љубам, младост моја си, сеќе сторам да те вратам, само прости ми. Песна јас да запеам, душа боли многу тагува, ех да можам да те видам, да те љубам, да те имам, една песна јас ќе запеам. Ех да можам да те видам, да
te ljubav, da te imam, jedna pesna jas će zapejam. Ej, mila, vrati se. Moja si, sejke storam da te varatam, samo prosti mi. Samo tebe ja ste ljubam, mladost moja si. Sejke storam da te varatam, samo prosti mi. Samo prosti mi.
Гиничан, браво, мајстре, джабе не рекле кога ќе дојеш у Македонија, не ме бе брале вика ни да свириш, ни да играш, ни да пееш. Ајде само ќе кажам, пред многу години се сеќавам, на сегашно место, кај ше е Биту, имаше ресторан Метропол го викаа. Дојде едно младо момченце и додоше и јас бев тогаш. Од помладите со татко ми свирев една свирка, се појави, уште тогаш знаев дека ќе си многу надежен. Или Ампевски, добре дојде у Зора Зори. Многу ми е драго, шо ете си, како да кажам, меѓу врвот на кларнетистите, саксофонистите во нашата држава. Добро. Поздрав до тебе, сите гледачи на оваа прекрасна емисија. Мислам дека убаво ќе се дружиме денеска. Точно така. Еве, јас се надам дека им го разубавивме ова предплане на сите наши гледачи кои се на каналот на Сител телевизија, кои ја гледаат Зора Зори. Мислам, не треба посебно да те представувам оние кои се долго време со народната музика, или Ампевски, или Ампе, како што те знаат. Ти подолго време не беше тука во Македонија, беше надвор, нели? Да, од 98 година сум со Бев повторно. Беше така. Бев повторно во Канада и Америка живеев, но еве, повеќе од година дена сум дома. Тука си вратен, си дојдов за стално. Така, и ти си дојдеш. И ако ова наша мила Македонија, сите бегаме еден по еден. Да. Не, подобро ќе се ја представиме тука надвор, отколку додиме надвор, па да. Има нешто необично со оваа земја. Сепак има многу добри врвни музичари во оваа наша земја. Но за да еден музичар или пејач, посебно за нас музичари, ако сакаме да идеме напред и инвенција да имаме и креативност нормално, треба да имаме на изворот. Ако не си на изворот... Токму така, Ампе, ти долги години обстоиваш и се уште си у екстра форма, да кажам. И навистина, јас се лично кажам за себе, за мене си еден од најдобрите кларнетисти во нашата држава и она што го работиш, наистина тешко е да се одржиш во кондиција. Кажеш како вика, тешко е да дојдеш до врвот, меѓутоа многу уште потешко е па да го одржуваш се до тоа. Ти тоа го одржуваш. Оваа година е Зуки 26 години како се дружам со кларнетот и саксофонот. Веќе излезе во продажба моето 600 CD, кој го снимав со некои колеги од групата Кода, мод да не ги поздравам. Така. Мора да ги поздравам сите мои колеги драги. Мече ми Менудеар ми свири на последното CD. Он ми е гостин. Нели екипа е топ, а? Не може да биде подобро. Се фала многу, се ги сакам. И затоа сме си толку години да. Заедно. Ампе, што ја ти кажам? Мислам, јас не би сакал да зборувам, ти многу кажеш со твој... Ке те оставам да си кажеш со она што најубаво го кажваш, а тоа е твојот инструмент. Меѓутоа, сакам после да го земеш и саксофонот и нека саксофон да ни оставите. Тоцирам едно... Да, повели. Тоцирам едно многу драго орел кој ми е. Тоа е Беранче или... Има повеќе имења како го е насловен ова орел, но Беранче. Добро, како Беранче. Некој си го знаат како да. Беранче, некој си го знаат како така. Чамче. Чамче, тука е професорот Владо и другите професори од отсеко за традиционална музика игра постојано не едуцираат. Да ти посакам прво многу здравје. И да ни правиш уште многу ора и да ни свириш уште многу, а вие почитувани мои, уживајте со Илија Ампевски Ампе.
Почитувани мои, денеска во Зора Зори имаме еден специален гостен, многу млад. Ни доаѓа од Богданци или Богданци, како би кажеле. Владко, Богданци, да. Владко Илјачев, така ми кажеш? Илјачев. Добро, добро ми дојде во чај, вака домакински се добро ја најдов. Ти имаш? 17 години. 17 години, многу си млад, меѓутоа ми изненади, па рече ке пеам Фили Зој Моме. Да. Кај ги научи вие песни? Па... Да откријам тајната? Може? Е, вака, ќе застанам тука малку десно. Има една причина само за тоа. Не дојде сам денес во студијата, дојде со неговиот татко, Здравко. Здравко, добро ми дојде во Зора Зори. Зоран, мајстор Зоран, до вас, што ме поканивте во оваа емисија. Можем да кажам словно дека ние сме први, да кажам, првите граѓани поканени оваа емисија во да учествуваме, бидејќи до сега Богданци немало. Зато и ве погани, веде, да ги поздравим сите оние кои се од Богданци, од тој крај, бидејќи Богданци е крај кај што изводи многу пејач. Јас се сеќавам, со татко ми почна Чрчеви, нели, на времето беа негови ученици. Да, доените Славка и Томе Чрчеви. Потоа можеме слободно да кажем, имаме доени од рамската уметност, тука се... Колозов, Ванчо Петрушевски, Тома Прошев исто така. Супер. Значи Богданци располага исто така и со млади таленти. Јас инаку работам како директор во основното училиште, инаку се бавам со музика, имам дипломирано на музичката академија. Една година сум веќе директор, така да народната музика ја негуваме. Се негува многу. Се негува баш многу. Ми е мило да го чујам тоа, еве да чујат и нашите гледачи дека низ нашата мила Македонија, мајка Македонија, се негува убавата македонска песна. Значи учиш ли од тато песни многу? Учам, да. Така? Да. Ја скоро те видовме, беше и во шоуто кај Лила. Да. И ќе испееме после нешто забавно од македонските еврогрин, меѓутоа денеска сакам да покажеш дека знаеш и да пееш од старите песни, нели македонски. Извоски народни песни. Е, така, но муабетот ќе си го продолжиме, сега ќе одиме уште една стара песна која ми изненади, која рече дека ќе ја пееш и таа песна Севдалино, Малој Моме. Ајде да испееме. Сите пари ми ги
radi žolti. Смејат ако вака убава пееш, може само момите да дојде да ти придат и да кажат многу убава пееш и да им станеш фан еден ден. Нели, само ако продолжиш да го работиш ова како што треба да го работиш, значи денеска во Зора Зори ги имаме Владко и Здравко Илјачеви, тато и син, кои ете специално ни дојдоа од Богданци, или Богданци како што си, како би ше кажале, нели вака диалектски. Рековме дека многу убаво пееш забавни песни. Не би сакал повеќе да зборувам, сакам да испееш една забавна песна, тоа е еден нашиот врвин. Ајде да кажеме кој си, тоа ше може. Сред жолто лисје скриен е тој во сите мисли, покрив тој е мој, а кошмар тој е твој. Редок миг пред куќен прак, еден поглед толку драг, о бој. Секој ден си ти под иста стреја, гулабец во лед, во жолто леја, мора да си ти. Од небо еден дел, еден бак нешто ку драг, еден поглед толку мак, коле. Чија си, на кого радости му носиш, звезда си, кој ова како план. Чија си и кој ги дари долги коси, свет си мој, а ни ту име не ти знам. Во сказни гори мора да си ти. Од небо еден дел, еден бак нешто ку драг, еден поглед толку драг, коле. Чија си, на кого радости му носиш, звезда си, о некој како план. Чија си и кој ти дари долги коси, свет си мој, а ни ту и
Име не ти знам, а ја само едно знам дека твоето име ќе се запомти, ако продолжиш да го работиш ова, како сега што го работиш. Значи, тато и син, заедно денеска во Зора Зори. Тандем. Тандем. Прв пат свирите јавно? Да, пред јавност, така? Зборуваме пред малите екрани, сте ексклузивно, значи, да кажеме, нашите гледачи имаат ексклузивитет да ве видат за прв пат. Имаме и гости од Богданци. Сега ќе го препуштам микрофонот на татко ти. Тебе ќе те поздравам и ќе ти пожелам уште многу успеси да редиш. Да те гледаме на сцената, што повеќе да настапуваш и се што има ново ќе ни јавиш, а ние сме тука со Зора Зори да те представиме. Важи? Важи. Ќе ми ги поздрави сите во Богданци, а јас би сакал сега татко ти да го запрашам, овака да ми каже дека кога се договаравме, рековме дека нема да те пуштам ако не ми испееш нешто од вашиот крај. Така е, да, ќе испееме една композиција која што ја има снимено Томеј Славка Чичеви. Да, да, е со татко ми снимано на времето. Да, е, да, со мајстор Ѓолев. Да, сега да кажам. А се одлучив за оваа композиција затоа што во нашиот крај ја знаат, можам словно да кажам, дури и дословно ја знаат. Таму ја имам слушано и во инструментална преработка. Така. И мило ми е што ќе опеам денеска. Благодарам што бевте дел од Зора Зори, да си го гледаш овој прекрасен син, он да те слуша тебе и да ги учи убавите македонски песни. А ние одиме сега со една убава песна од Богданскиот крај, така а тоа е Славко Керко. Кажи Керко Славко. Ајде. Кажи, Керко Славко, што си плакала? Што си плакала, ле Керко, што си сакала? Дил ме пита, стара мајко, јас ке ти кажа. Јас ке ти кажа, стара мајко, Почитувани мои, денеска не е професорот Владимир Јаневски со нас. Денеска е делото на професорската екипа, професорката Благица Илис. Благица, ќе ти кажеме вака, добре дојде. Благодарам. Одамна те нема во нашите емисии. Да. Никако да те извлечеме од нели оние кабинетите доле со овие прекрасни деца и ти работиш и ти си дел од таа професорската екипа.
Како си првата прашам? Добро? Да, добро. Благодарам на прашање. Одлично, гледам атмосфера овде. Не е ли убаво? Пред малите екрани, да. Пријатно, опуштено и така. Баш ми е драго што еве ти денеска си со нас. Нека видат нашите гледачи покрај Владо, Тимко, Благица имаме, Мелита имавме во една од емисиите, така да имаме убава екипа која работите нели за одржување на оваа музичка традиција. И еве убав повод, имаме уште една недела нели до нашиот голем христијански празник Великден. И ќе ни кажеш нешто денеска да. Вие ни спремавте? Да, не е случајно, значи точката што треба да следи од учениците е поврзана со овој голем православен празник Великден. Тоа се великденски игри од порече, тоа се обредни игри, кои што не се секојдневни, не се соборски, туку се посебни обредни игри, кои што народот, значи во својот народен календар ги третира со голема важност, затоа што овој период е токму период на пролета, период на воскреснувањето, значи на вегетацијата, воскреснувањето на токму на таа природа која била од екзистенцијално значење за народниот човек. И во таа народна култура се создале вакви обредни активности кои што ќе помогнат да се активира целата таа природа во овој пролетен циклус, така да и овие обредни великденски игри кои што се одитничкиот предал порече, значи се со голема символика составени се од неколку игри. Ова се реконструкција, значи, на игрите кои што активно се изведувале во овој предел некаде до 70-тите години на 20-тиот век. Веќе не се дел од живаторска традиција, меѓутоа направивме обид да ги реконструираме и да ги реализираме вака, да ги сценски да ги презентираме. Постојат поголем број од овие обредни игри, меѓутоа одбравме неколку, значи тоа се играта Кален број, Мален број. Обично се започнувало со таа игра. Потоа следи обредната игра Змија, со исто една интересна символика во низината етнокореолошка структура. Па играта Грнчиња или Шутарчиња. И завршуваме со играта Вили Самовили, која е и последна игра од овој обреден циклус. За на крај, заедно со машки учесници, да следи едно соборско оро, со кое го завршуваат тој обреден циклус. И овие игри треба да назначиме дека значи се издвојуваат од оние соборски затоа што имале точен период кога се изведуваат. Значи на трет ден Великден, кога завршува Великден, тоа се и завршни адети со кои што се настојува да се дочека годината многу подобро и повесело. Прекрасно. Јас тоа имав прилика го видов, нели на пробите. Меѓутоа еве имаат и нашите гледачи раритет. Те недела пред Великден, ете започнуваат празниците полека-полека. За Великден ќе имаме пак некои изненадувања од вас, не ми го кажувате, добро. Јас се надевам дека и нашите гледачи пред малите екрани кои се на каналот на Сител Телевизија, која ја прата денеска Зора Зори, исто така ќе уживаат како што јас уживав кога додека ја гледав пробата. Благице, те ви благодарам и немој да те видиме пак после неколку месеци, гледај да видиш барем почесто со нас овдека во студиото. Да, благодарам. А вие, драги мои, уживајте во овие великденски обредни игри. Така, уште недела дена имаме до Великден, а до тогаш ве препуштам на овие прекрасни деца.
kjerko, odi predi mi. Ajde, majko, ajde. Uja, kona vrana, kona preda, košulata do kolena, odzad izgorena, uja! Mori, majko, mukasla nešto! Što je, kjerko, zar to mukasla nešto? Nema ništo, kjerko, ajde, odi predi mi. Ni u gore, ni u dolu, ni vreteno to napredeno, ni ništo. Ajde, kjerko, što ke to obleća? Uja, kona vrana, kona preda, košulata do kolena, odzad izgorena, uja! Mori, majko, pak mi ukasa nešto! Što je, kjerko, zar plak te ukasa nešto? Pak, mori, majko! E mi, kjerko, nema ništo, ajde, odi! Ne, majko, svega odi ti predi mi, da vidiš da ti ima nešto, ajde. E mi, aj, kjerko, da ida ja, e mi, da vidiš deka nema ništo. Ajde, majko. Uja, kona vrana, kona preda, košulata do kolena, odzad izgorena, uja! Vistina imala tuka nešto? Gledaš, majko? Da vida ja, kjerko. Vistina, nijedno, puštate! Godini velik den da nije. E, ajde, za mnogu godini nekaj. E, mi ne vesi da vida ja što ste dolotvile deneska. Ti, mori nevesto, denes velik dene, što praviš? Ja, majko, polžaj vara. Polžaj, mori nevesto, velik dene, jagni treba da zakoliš? E, mi velik den se, a velik den, ama nemaš, majko. Mažinkata siromaška beša. Еми, сиромашко, а? Еми, ај невесто до година, побогато нека е. Ајде. Него да видя ја другата шо направила. Ти, мори невесто, денеска што сготви? Ја, майко, еве, маш ми донесе кокошка, па да му ја вара, па да му ја еми, пече, и така. Еми, ако невесто, еми, али пази да не ја загориш. Нема, майко, нема, ќе бидам ја тука цело време. Да бидиш. Ајде! Санда, Санда, се кипа! Денеска. Ти, мори невесто, ова копрививе ги направили? Сварив, мајко. Еми, коприви зелено ли, црно станало целото? Еми, шо да прав, мајко, мало дете за проедување, фати мало Бог, дете, да, фати а, мори, немој да ме лажиш, магарице, ни едно. Она мене ке ме учела, деца како се чувале. Еми, ај да вида ја другата што направи. Ти, мори невесто, денеска јајца си вапцуела. Еми, јајца вапцуев, па реков да ги свара. Еми, си ги сварила, али многу испукани. Еми, едно момче помина, па го гледа. Момче? И... Момче ли? У, магарице, нарена, она момче ке ги бара. Yeah.
teče vaša rena, teče še vota studena, teče še vota studena. More na sred celo, češe vaša rena, teče še vota studena, teče še vota studena. Ajde do Češmata, Чешма Шарина. Знаеш, имаше сега баш во медиумите дека нашиот фолклор многу малку е користен во забавните води, зборувам, нели? Баш и токму, нели, за оваа песна, баш за кога беше Евровизија во прашање, нели, дали се го цениме нашиот фолклор или не го цениме? Меѓутоа, јас кога ќе размислам и кога вака ќе видам дека многу млади луѓе ја сакат убавата народна песна и наистина ми е драго ете што убавата песна сепак си го добива своето место. Рековме дека ти со на твоја CD направи враќање на многу песни наназад. CD-то рековме нели претходно спомнавме во почетокот на емисијата дека го работеше со Цане Петров. Да, со Цане Петров, а така. Веќе е во подготовка и второ CD. Така. Меѓутоа нема да излезе сега, нели за една година, година и половина, бидејќи тоа е нели макотрпна работа. Точно, да се спреми. А инаку кога сме кај тоа што каже дека дали многу малку или многу се користи нели нашиот фолклор во забавните, па можам да кажам дека во последно време фолклорот доста е застапен. Точно, Елена, меѓутоа, знаеш, јас зборувам од еден друг аспект. Убаво е што постојат вакви емисии за да можеме нели да си го кажеме она што го имаме, имаме што да кажеме. Имаме што да кажеме. Многу имаме, нели? Така, да. И ова се само дел од песните, значи дури 20%, 30% каде што нели ги пееме и ги промовираме на нашите телевизиски емисии. Ете во еден разговор со Тоше баш зборувавме, многу песни има кои што народот дури не ги знае. Нели порано ги пееле нашите Никола Баде, Васки Лива, кои што во наредните емисии верувам дека ќе ги презентираме и не. Постојат овие емисии, ние да ги извадиме, јас како постојано викам од Бунарот, нас не пресушен, многу години викаме си на естрадата, јас те познам што ние валандовски денови и мои почетоци и така натаму, на вистина како вчера да беше. Како вчера да беше, колко брзо минува времето, но... Ајде, не се присекеме, многу убави денови беа, тука сме денес во Зора Зори, да запееме нешто, тоа ќе се смешка таму, ајде, можеме. Thank you.
Оваа песна е одамна не сме ја пели, ова е една од преубавите песни на татко ми, која многу си ја сакам, искрено, не е вака непристрасна, ќе кажам, се малку ќе те одмориме. Игор, че не те заборавивме, повели. Прво да кажам дека и мене ми се допаѓа премногу, а и благодарам за ова прекрасно мане, за ова прекрасна изведба, нели поготово оној тивкиот дел, супер беше. Јас кажав минатата емисија, тим што победува не се менува, а ова е тимот што нема да се менува. Повели малку сега ќе те одмориме малку тебе. Игор ќе повели ти овде од десната страна. Ние те најавивме во почетокот на емисијата, значи Игор Василков. Игор Василков, едно име кој не е од вчера на естрадата, значи веќе кажа 15-тина години, меѓутоа не се од оние пејачи кои се многу експониран во јавноста и така. Добро, по-скромен сум, али ако, добро, работам активно. И да си остане скромен. Ќе заборвам да ги поздравам моите колеги, со кои работам. Од бендот Естрада, сликам мојот бенд од Комановеве, прилика ги поздравувам. Јас ги поздравувам твојот бенд. Сигурно има работа, работите добро, така. Сега баш ми е драго, супер. Празник на женава, работевме доста. Баш, и моите сограѓани ги поздравувам Комановци. Со една нивки ги поздравиме сега со еден убав Комановски сплет. Да, Комановски сплет кој. Има ли повод музички да ги поздравиме? Нема. Повод. Нема. И сите важи останати гледачи широ Македонија. Ајде. Сместа ме на стамена, мајка и Бога легнала, легнала. Што имала късме, стамена, стамена, мајка и Бога легнала, легнала.
kuskite, seni se upopadamo čuva kuskite. Šarena gajda i šarana, sa smali strana nižana. Šarena gajda i šarana, sa smali strana nižana. Zubaj, zubaj, ba, tri neveste tikve brale bre. Ha! Tri neveste tikve brale bre. Ha! Kude brale tu zaspale bre, bre, bre. Zaspale bre, kude brale tu zaspale bre, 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 tu zaspale bre. Sve krvake razbudila bre, ha! Sve krvake razbudila bre, ha! Aj stanujte mrzelitke bre, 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 aj stanujte bre, aj stanujte mrzelitke bre, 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 aj stanujte bre. Aj stanujte sito nije šo ne ste rasuneti. Ова неделно претпладне, Ирена повели. Минутите полека, полека ни одмина за нашата емисија. Ампе, ај, ти ќе ни се приклучиш, те молам. Ај, бидејќи ние ќе пееме дует, ќе поминам да. Од оваа страна. Така, домакински се поздравиме, нели? Што да ви посакам, ампе, и понатаму, многу успеси. Уште многу ора, уште многу, како се вика, тоа ние нижанки да имаме, низи на нижани од твојот прекрасен инструмент, ги кларинетот и саксофонот, да се продолжи да го работиш она што го работиш. Иренче, рековме, седето нека излези второто она, и секако ќе се видиме, да, што ќе се видиме. А Игорче, нема да бидеш многу скромен. Треба да сум поактивен. Ете, имаме и... се повеќе и повеќе вакви емисии, каде што ќе ги представуваме сите они кои немале шанса, нели да го кажат да, она да, што треба да го кажат. Баш, твојата е, така? Емисија го пружи. А вие почитувани мои, уште една недела имаме до великденските празници, нели? Го чекаме следната недела Великден. До тога што станете ми живи, здрави и распејани, се гледаме следната недела.
pitam jas, lele,